Во текот на изминатото денонокие има 36 нови регистрирани лица со решение за изолација, и тоа 30 во Велес и 6 во Неготино, а со изјава за самоизолација нема нови лица. Вкупно со решение во изолација има 97 лица во Велес, а со изјава за самоизолација има 3 лица. Од друга страна, полициските службеници досега на територијата на целата држава констатирале вкупно 5279 прекршоци за неносење лична заштита на лицето, од кои 585 прекршоци во изминатото денонокие. Од Министерството за внатрешни работи, во координација со Државниот пазарен инспекторат, извршиле 483 контроли во објекти, при што се евидентирани два објекти кои што не ги почитувале одлуките на владата. Во текот на изминатото денонокие, на територијата на целата држава има вкупно 337 лица кои што им се издадени решение за изолација, а 62 лица подпишале изјави за самоизолација. Од страна на полициски службеници извршени се контроли кај лица во изолација и самоизолација, при што не се евидентирани лица кои што не ги почитувале овие мерки. Во државен карантин се спроведени 118 лица.